Модриот домат исчезнува од штипскиот пазар, а ајварот уште не се ниту спомнал. Гајби се купуваат со брзина како да е крај на светот. По цена од три парчиња за 50 денари граѓаните пазаруваат, а производителите тријат раце. Од него прават традиционални пинџури и летни манџи, а за некои лесно и да го испражат. Дури се донесе на тезгите во Штип, тој не бара многу, а дека е здрав и корисен сведочат производителите. Сега е комај во пундек, значи сега е пинко на патлиџано. Септември и октомври се најјаки со модар патлиџан. Сега Да. Барат ли го? Барат го, барат, зимат го, те трошам по 500 до 600. Што прават од него? Па има се највеќе, пинџури прават сега од него и нормално пржат си го патлиџано. Најверојатно е корисен патлиџано, е секако, он не се прска уопште ништо. Тешко ли да се? Не, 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 најлесен за одгледување модри. Па за два месеца откако ќе посадиш, почнеш да береш. Да. По која цена оди? Па имам од 3 за 50 до 30 денари од парче. Колку време го произведувате вака? Па, памтам, може 20 години. Од кога сум почнал, стално имам модри. Сам со бабички? Со бабички, напротив, имаме 9 до 10 жени аргатинки. Сега нема нигде да најдеш аргат. Имаше 35 до 40 декара садеше тоа време, вадеше околу 300 тона производство. Причина што старите веќе од не можеа, некои изумреа, а младите неќе да чујат за матика. Ни случајно, ни случајно. Но за да успее модриот домат на екстремно високите температури, потребно е наводнување речиси секој ден, додаваат производителите од штипскиот пазар. За оние кои што поставуваат капка систем, од оваа година поставуваат дури двојно, за да може да има производство, а вакви жештини не пометат и производителите. 99% е се мое, многу напор, што значи на секој втори ден пуштаме вода. Иначе напред пуштаме во неделата еднашка, сега секој втори ден. Дури имам капка ставено дупла на ред. Значи, наместо една капка, две капки имам ставено сега, да на 2 сата, иначе не бива. Мало е и вакви жештини навра, ама кратко време. Ова, а во е многу, два месеца, има и повеќе, што значи да се вет. Инаку и земјоделците од Штипско се жалат дека нема кој да ги наследи. И нивните деца надвор од границите, а тие, како што истакнаа, ќе работат додека имаат можност. Подоцна и нивните ниви остануваат празни.